Граѓаните на општина Берово денес имаа можност за прв пат да ја следат седницата на Советот на општина Берово во живо, благодарение на донацијата од Швајцарската агенција за обнова и развој во износ од 3,4 милиони швајцарски франци, а имплементирана од UNDP, ЗЕЛС, Министерството за локална самоуправа, Министерството за финансии, Здружението на финансиски работници од Верес и UN Women, овозможија да имаме таква донација и преку истата да можеме да ја зголемиме транспарентноста и отчетноста во работата на Советот на општина Берово преку проектот за зајакнување на капацитетите на општинските совети. На денешнава седница е усвоена завршната сметка на буџетот на општина Берово, каде што за прв пат од фискална децентрализација имаме историски најголеми реализирани приходи на буџетот на општина Берово, а со тоа, значи, приходната страна на буџетот на општина Берово е реализирана на ниво на вкупен буџет од 94%, додека само на основниот буџет, она кај што се прибира средствата на даночните обврзници од општина Берово, е 88% реализирана приходите во буџетот на општина Берово за буџетската 2019 година.